Благодарам. Културата, традицијата и религијата имаат големо влијание врз храната што луѓето ја конзумираат во различни делови на светот. Освен за опстанок, храната била важен дел и од религиозните обичаи во текот на илјадници години. А дел од она што некогаш било обичај се зачувал до денес. И тоа токму поради почитување и негување на религиските правила. Проблемите во исхраната од религиски и културен аспект не е едноставно да се објаснат. Но јасно е дека религијата во многу делови од светот игра важна улога во исхраната. Затоа овде ќе се обидеме да одговориме дали исхраната според верските правила е уште една религиска догма или пак здравствена етика. Културните разлики во Македонија, испреплетени со историскиот континуитет на различни религии, создале многу заеднички вредности, но оформиле и традиции што и денес се негуваат засновани на некои посебности, карактеристични за религиската припадност. Денот има поинаков вкус во еден муслимански или христијански дом, кога се следат традициите на празнувањата. Сега во момент правиме рамазански питици. Тоа се исклучиво прави за Рамазан, со чурокот и со сусам. Постна салата со марула, ротквица и кромиче младо. И во оваа салата може тие што постат без зејтин, само сол, оцет или лимон. Поготово сега сите практикуваат јаболков оцет како здрава храна. Вера Роџовска е педагог во пензија, израсната во духот на православната вера. Си одам во црква, во недела, за празници, за... Нашите пости трајат 7 недели великденските и не би можела да издржам. Последната недела практикувам да постам. Јасмина Хајрадиновиќ Кадрич е дизајнерка на мебел, воспитана по вредностите на исламот. Одам во џамија, кога имам време одам, кога не дома, молитви, нели 5 пати дневно. Молитвам, така да тоа ми е многу убаво на душата, многу убаво се чувствувам. Многу полесно ги прифаќам сите што викаме ние дачи и недачи, се што ќе те снајде и убаво и лошо, многу полесно го надминуваш. Сега сминче да ти ги сецкам патлиџани или може ја ги излупам овие сепак. Сепак, славица така ти излупам. Не штедеа време, не штедеа ништо за да ја раскажат нивната приказна преку заедничка подготовка токму на храна карактеристична за двете различни религии. Постната сарма се подготвува со прас. Исклучиво ја правиме со прас, зачини и ориз. И сува пиперка може или буковец. Ова се тие манти. Сега по желба може да згора со кисело млеко и со бело лукче да се попрска, нели? И пак да се запече во рерна, тогаш стануваат уште помеки и она лапни голтни буквално. Така да. Сминче патлиџани како да ти ги сечам сега да те прашам. Па така, не мора да е крупно, значи не многу нормално. Крупно, добро. Ова било секојдневие на семејството Роџовски и Кадрич во аеродром, каде претходно живеела Јасмина. Живеевме врата, крши врата. Вратите не ги затваравме, имавме послано една черга, една пријателка од Јасмина. Кога ја праша која ти е комшика, учителката Верче. И ни подари една ткаена черга и вратите да ни бидат отворени, во лето поготово. Она ми беше као мајка, сестра, тетка, све живо. Да. Ја тоа не можам да го заборавам и многу често ја канам на гости на спиење кај мене да дојде и идам кај нив на гости. И децава ни се многу блиски. Што има Јасмина, има и мојата фамилија. Значи, не сме правиле разлика. Многу е битно да е човек да е верник, без разлика од која вера и нација. Од таков човек имаш само нели добрина, никогаш не можеш да посумњаш во нешто лошо дека ти се случи. Крадењето на пријателството почнува пред 30 на години. Тоа е периодот кога на просториите на поранешна Југославија беснеја конфликти, кога оружјето ја убиваше толеранцијата со животот.
Чекай само да го видам лепчето да не ми отиде. Маката да не ми изгори. Да ти помогнам тука? Или да направам ја салвата? Ајде прави Алва. А? Наспроти предрасудите, тие изграделе вредности кои денеска можат да бидат прва лекција од учебникот за соживот. Аминче беше на постдипломски студии во Истанбул. И ме носеа и во Истанбул, ме шетаа таму. И јас кај гостите, бев гостинка кај роднините на Јасмина и тие се чудеа. Ние заедно таму месевме и манти, и тегневме. Се, како да сме, само со погледот се разбираме што треба и како треба. Еве вака ова сега. Нивната животна приказна покажува дека исхраната не била никаква пречка за какви било поделби. Напротив, била мотив за многу пријателски вечери, дружења, радости и таги во животот. Пријателство што е символ, како да речам, дека не сме се разликувале дали јас сум македонка или тие се муслимани. Не себично се помага. Постојано си бевме заедно, само на спиење бевме раздвоени. Так пред спиење по еден круг ќе прошетавме по околу зградата, па ќе се вратевме секој свој дом да си легне. Ако сум ја зафатена, таа ќе го свари гравчето и ќе ми донеси пола на мене, тенџерче пола за неа. Ако направи пита, ако е за мене, не става од озгора путер, туку маргарин и не става јогурт или кајмак. Кисело млеко кога е пред крај. Секогаш ми помагала. Се сме се помагале. Научиле многу едни за други. Размениле илјадници рецепти, подготвиле и подариле многу љубов и искреност на своите различни семејства. Поврзале многу пријателства. Керката ќе ја мажа, меѓутоа сака да се венча во црква, ако не е крстена не може. И тогаш ја крсти дедо Кирил, таму направивме ручек и многу убаво си поминавме. Го познавам, многу добар човек беше, многу хуман човек беше, он помагаше на сите. Една саем изложба кога имавме пред 10 години, имате така вера? Има повише. Има повеќе, значи, уствари 2007, така 10 години, излагачи на саем и дедо Кирил поминуваше по сите хали. И застана кај нас, навистина штандот беше многу убав. Ние, како што гледате доле од изложбата, со мебел работиме тоа. И со тетка Вера, она дојде, нели, да ни честита како ова, она. Така да и он дојде и даде молитва, нели, да ви даде Бог берекет, да ве чува од зло едно друго. Така да, ете, ми беше драго што знае кој сме, што сме и така со онако од срце ни посака, нели, успех и здравје. Месото да го измешам? Да, месото, али не цело, пола ми треба. Вака е овој дел стави. Да. Празниците им биле радост за нивните домови. Секогаш јајца на нивната за Великден имало јајца на нивната маса. Керка ми као дете се радувала да ги шара, да ги декорира, ги бираше боите. А кај мене за Курбан Бајрам ми носат, нели, подарок, месо, или еве и обетки ми подариле. Баклава обавезно. Баклава цела тепсија кај нас за Бајрам, исто како кај Јасмина. Ако дојдат гости кај Јасмина, оти многу и доаѓаат, нема таму и јас кај мене. Јасмина, каде се? Ај дојдете, еве ја тепсијата баклава, кафе ќе се напиеме, чај. Многу се научив да пијам со неа чај, нели имаше она. Иако денеска не се сосетки, изградените врски од минатото ги прави неразделни. Нели брзо дојде алвата, каш. Ова сега по налог на Јасмина со мет уште побава ќе биде, само вака правам да пие. Никогаш не сме се замериле до сега до овој ден за ништо. 24 години сме заедно. Незините пријатели и мои пријатели, моите роднини и незини. Знае дека секогаш има помош, мака без граници, без материјално, нели? Јасмина има 3 сестри и таа 4. И кога ќе дојдат во Скопје, првин кај мене идат. Ти си ни мајка и сестра, сме срекни што Јасмина е со тебе и така. Јасмина и Вера одвоија еден ден и подготвија се што може да биде традиционална храна за еден Рамазан, за еден Великден, за едни рамазански пости или за еден христијански пост. Еве ја денеска приготвив манти, значи тоа е пита со мелено месо и со кромит.
црн бибер по желба, нели? И ова е пита со спанач, паблака и јајца има внатре. Од посно првин го сварив гравчето и потоа го потпеков. Тавче гравче со прасие. Овде имам телешко со кромпир. Телешкото претходно го динстам, значи ставам ружмарин, ставам малце кромит, една овакво, главица и ставам вегета. Посен зелник го викаме во преспа мрзлив зелник. Значи малку бара сукање и внатре филот му е со спанак и прас. Овде имам саган долма. Тоа е од поврќе, значи тиквица, модри патлиџан, црвен патлиџан, пиперка и кромит. За постите обавезно, значи за бајрам, за ифтар кога каниме гости, исто го приготвуваме. Подготвив посна сарма. Посната сарма исто со прасе сецкан пржен, ориз, зачини, стандардни зачини, букове, црвен пипер, малку вегета, бибер. Ова ние го со детка Вера го викаме мако док пуко. Тоа е пиперка со кајмак и путер, печена љупена пиперка. Посна марула со кромиче и црвена пиперка. Тие се питици кои сите ги сакат, значи меки се, убави се, ако вака може би на око не ви изгледат. Да. Па она не се сече, него се крши еве вака. Значи многу е битно да биде вака издашна и убава. Тоа е знакот дека е убаво и печена и вкусна питица. За Рамазан за тоа што нели цел ден си гладуваш, седиш, па гледаш да ти е нешто што повкусно и поубаво. И посно за десерт алва. Тука имам и баклава, тоа е со ореви, на путер е правена. И шербет, нели. Овде имаме кадаив. Кадаив нешто слично се приготвува као се попарува со шербет, значи се пече со путер, да. Внатре исто има ореви, тоа е кадаифот и него сите го сакат и познати хурмашици, едно најстаро сладко кај бошњаците, нели, што го служиме. Сето тоа го направија за нас, за сите вас. Тако ми времена човек е заиста на губитку, само не они кои вjeruju и добра дела чине и едни други им препоручуju истину и strpljenje. Дај Боже мир кај секого да има, да нема никакве расправи, недоразбирања, дај Боже. Тоа многу ме боли, навистина би сакала сегде, цел свет, да има мир и спокојство. Да децава ни живеат во еден мир и благосостојба. Сите луѓе во светот, не само во Македонија и насекаде да има. Љубов мир, препорачувам, љубов и меѓусобна љубов, почит препорачувам на секого, jer така само мирно спие човек. Домот на Јасмина остана со помешаните вкусови и на Рамазан и на Великден. Мир, трпение, љубов, почит. И ајде да те бакнеме. На подготвената трпеза повторно ќе седнат нивните семејства. Сите заедно, како што доликува на мултирелигијска и мултикултурна Македонија. Религијата има силно влијание во секојдневието, па со тоа и на исхраната. Христијаните во принцип прифаќаат секаква храна, но има и прехранени производи кои се избегнуваат во одредени денови, например за време на пости. Има христијански празници кои некако традиционално се врзани со одреден тип на јадење. Јагне на Ѓурѓовден, бојадисани јајца за Великден. А на запад, например, денот на благодарноста не поминува без полнета мисирка. Кај муслиманите пак, исхраната има одредени забрани кои извираат од традицијата и преданијата за штетност врз телото. Во исламот постои халал систем, кој гарантира безбедност на храна за консумирање. Но што значи овој систем? Дали баклава или месо подготвено по халал е храна само за муслимани? Колку е важна исхраната по религиите? Одиме по одговори. Има ли храна за христијани и храна за муслимани? Храна за христијани, храна за муслимани нема. Значи човекот е битие кое што е создадено од Бога да ја обработува и да ја чува земјата и на некој начин да се храни од незините плодови. Така да секоја храна е храна од Бога и е храна за човекот. Бог во Куран и Керим, значи во светиот Куран вели
се што е создадено во земјата е создадено за човекот, да му користи, да му служи на човекот. Но вика, од тоа што е создадено, јадете, пиете, тоа што е халал, значи дозволено, и тоа што е корисливо за вас. Од тоа може да извлекуваме дека одредени нешта се забранети за човекот, за муслиманот во овој случај, и одредени нешта по одредени случаи може да бидат штетни за човекот. Дали од тој одговор може да извлечеме дека исхраната е догма од религиските учења или? Дел од исхраната е догма, во склоп на верската догма. Не може да се каже дека е догма во религијата, затоа што според православието човекот е битие кое што јаде за да живее, а не живее за да јаде. Значи храната во православниот човек не го зазема првото место. Значи секогаш првото место е на Бога. Зошто тогаш постои постот? Што е постот? Постот во православниот човек не е цел. Значи ние не сме создадени да се научиме да постиме или не сме создадени да се научиме да не јадеме. Ние сме создадени единствено да бидеме во заедница со Бога. А постот и молитвата и останатите добродетели се само како што велат светите оци, само крилја кои што не дигаат кон Бога. Постот е еден столб од исламската вера која има многу функции од разни димензии. Едната димензија да човекот го зближува кон Бога, другата димензија да човекот го зближува до луѓето, третата димензија би можел да го викаме тоа што се осворнува или се враќа кон моралниот аспект на човекот, значи етичкиот аспект на човекот. Која храна ја забранува исламот и зошто? И дали христијанството има храна која ја забранува и зошто? Да, има храна која е забранета во исламот. Например, ако гледаме у куранските ајати, Аллах Џелешану во еден второто во суретул Маиде, значи поглавието Маиде во третиот цитат, третиот ајат, ги набројува одредени нешта кои се забранети да се јадат. Например, вика, забрането да се јаде мшта, забрането е да се јаде тоа што е убиено, забрането е да се јаде свинското месо, забрането е да се користи или да се јаде крвта која излегува од коленото животно. Забрането е тоа, значи више догматски или верски речено, тоа што е колено во името на нешто друго освен името на Аллах. Тоа е курански одредено. Во пејгамберовите зборови, хадиси, и верската традиција, исто така се забранети некои нешта, некои други нешта. Например, пејгамберот вика дека забранети се да се користат месото од животните кои имат сечачки заби или птиците кои имат канџи. Според христијанската православна црква, освен периодот кога од светите оци е пропишан за време на пост, кога нели се дозволува само растителна храна, во другите денови значи е дозволено да се јаде буквално се. Значи, но пак се повикуваме на зборовите на светиот апостол Павле дека се ми е дозволено, но не е се полезно. Што е халал систем? Халал систем, ако е нешто што е од прерамбената индустрија, треба да се запази од тоа што пред малку наброивме како елементи кои се забранети верски. Значи, тие елементи да не ги содржува таа храна. Ако од елементите кои се користат во фармацевтската индустрија, исто така треба да се пази и елементите што се забранети, нели, со верска терминологија кажана харам, или тоа што е штетно за човечкото здравје. Дали тоа значи дека храната произведена по халал е само за муслимани или? Не, значи, како што кажавме претходно, значи, христијанот не се ограничува во ништо во светот. Значи, буквално, кога се работи, значи, за јадење, нели, за да се живее. Значи, он може да јаде буквално се, нели, што е приготвено, нели, како за човечка храна. Но кога се работи, нели, за пост, значи, тогаш се прави некоја селекција на јадење кое што нели се исклучуваат тие што се од животинско потекло, вклучувајќи ги тука и јајцата и млекото. Значи христијани може да јадат слободно производи произведени по халал систем. Апсолутно, да. Стандардите не значи дека ти се импонират. Ти нудат избор. Тоа е мост
кој тебе ти помага, како ти полесно може да дојдеш до нешто. Тоа не е импонација. Веројатно и до некој пазарна страна да продадеш повеќе производи. Едниот од тие елементи е тоа. Исто така и тоа им служи на одредени припадници на одредена религија во источна на муслиманите, како тие да не се мачат да гледат во проспектот на нештото што содржува. Тоа не е храна наменета само за муслимани. Никако. Има ли во христијанството некој систем како што е халал за производство на храна? Да се внимава на некои процеси при производство на храна? Значи само се препорачува на производителите, нели, да ги пазат стандардите во смисла дека кога, нели, например, ние купуваме посен колач, да навистина колачот биде посен, нели, а не да биде со, не знам, јајце и млеко тие работи. Значи тоа е само, но мислам дека тоа се запазува. Една храна произведена по некои од стандардите поврзани со религиските учења, пред сека евреите и муслиманите има свој процес. Како изгледа технолошкиот ланец на производство на храна по кошар и халал стандардот? И во едниот и во другиот начин, ритуален начин на колење, забрането е зашеметување, односно десензибилизација или одземање на свеста на животните. Тоа пак директно придонесува кон подобриот квалитет на искрварувањето, а колку подобро ќе искрвари месото, толку е трајноста на месото поголема и неговиот квалитет. Дополнително, кошер начинот на колење предвидува, бидејќи и во едниот и во другиот ритуален начин на колење не е дозволено после откако ќе се добие месото да има крв. Значи и во халалот и во кошерот забрането е конзумирање на крв. За таа цел се додава сол, односно после колењето, при кошер обработката се плакни месото со вода, се промива, се додава така наречена кошер сол, кое додавање на сол има за цел да го извлече крвта и вишокот на вода, а воедно и да ги уништи бактериите за да ја продолжи трајноста на месото, после кое следува добро миење и од тие причини, не заради религиски причини, туку заради тоа што месото подобро искрварува, кога не се аплицира зашеметување, трајноста на месото е поголема. Јас сум имал прилика да присуствувам на такво колење во едно од најголемите кланици во Турција, Пинарет во Измир, каде што постои специјален бокс кај што животното се фиксира без зашеметување, има дигалка на долната вилица и работникот без проблем го пресекува вратот догоре. Животното за цело време е свесно додека се врши колењето. Слично е и кошер колењето, значи халал колењето зима елементи од кошер колењето, со тоа што тука присуствува рабинот, но и не мора, меѓутоа во халал колењето мора да присуствува оџата. Догматската карактеристика за исхраната најмногу се врзува со периодите на пости. Нив ги има и во христијанството и во исламот, но се разликуваат по својот карактер. Како постите влијаат на човечкиот организам? Можни ли се во име на религијата здравствени проблеми? Кои се советите на медицината? Многу е битно кога човек почнува да пости, да се ограничи, да речеме, од внесување на одредени хранливи состојки. Тоа се случува кај христијаните. Меѓутоа кај муслиманите е тоа диаметрално различно. Имаме невнесување дури ни течности кои што се па основата за одвивањето на целокупниот метаболизам во човечкиот организам и затоа секако дека може да се случи во времето на постот да дојде до одредени забавување на некои функции на организмот, оштетување на некои функции на организмот, па дури некои функции можат и трајно да бидат оштетени. Затоа и практикувањето на постот треба секогаш да биде умерено и да се внимава на тоа како се изведува и на луѓе кои што не можат да го поднесат тоа, а верувам дека има многу луѓе кои што не можат да го поднесат, а се обидуваат да постат. Јас вака најпријателски им препорачувам да не постат затоа што со тоа можат и дефинитивно да си го оштетат здравјето.
Постот и тоа како влијае врз здравјето на луѓето и за среќа последните научни истражувања покажуваат дека постот влијае многу позитивно врз здравјето на луѓето. Еве ако зборуваме најнапред за православниот пост да речеме, кој што сега е актуелен, нели? Докажано е дека тој пристап на таа исклучиво растителна исхрана и тоа како позитивно влијае не само за спречувањето, туку и за лекувањето на болестите. Кај христијаните е сериозно тоа што ако после 45 дена пост во кој што ние не сме внесувале животински масноти и малку сме го навикнале на организмот на полесни масноти, кои што се полесно сварливи, кои што во текот на хемиските реакции во организмот не го оптоваруваат многу организмот, кога ќе престанеме со постот, наеднаш почнеме да внесуваме, нели сме гладувале во наводници 40 дена и 45, одеднаш почнеме да јадеме тоа што сме јадели и пред постот, тоа може да делува на организмот како еден вид нутритивна бомба, кое што одеднаш ќе го оптовари организмот и може да доведе до одредени здравствени потешкоти од различни органски системи. Кај нашите сограѓани муслимани, кој што е со, да речеме, калорична рестрикција, кој што во текот на денот подразбира исклучување и на храна и на вода, кај овој вид на пациенти може да биде проблематичен. Значи, тука треба да се биде малку повнимателен и доколку човек навистина сака и реши да го држи тој пост, јас препорачувам најнапред да се консултира или со својот матичен лекар или со интернист, бидејќи не можам да дадам генерална препорака, заради тоа што е важно да се процени состојбата на секој пациент поодделно и да се процени дали може. Но во принцип и тој пост, ако го погледнеме од аспект на калорична рестрикција, докажано е дека на долг рок може да има позитивни ефекти за здравјето на луѓето. Значи, постот си има своји правила, кои што правила некои верници ги прекршуваат. Тие сметаат ако не се придржуваат на правилата кои што ги препорачува нашата црква, дека ќе изгубат повеќе килограми од тоа што наумиле да изгубат со постот. И тоа е многу погрешно. Јас еве ги уверувам, не само што ги уверувам, им гарантирам дека со 45 дена пост нема да ослабат ни еден килограм. Затоа што организмот, рековме на почетокот, е совршенство. Тоа е еден совршен механизам кој што ќе ги употреби сите своји заштитни механизми за да не изгуби ништо од телесната тежина. Првичното кое што го тера човек да се нафати на пост, се разбира дека е спиритуално. Значи дека не е идејата за намалување на килограмите. Но како и да е, човек може да се прифати дека еден посакуван спорадичен ефект може да биде намалувањето на килограмите. Но во принцип, јас сум против сите видови на диета. Самиот збор диета всушност подразбира некакви стеги. Носи еден психолошки набој дека луѓето треба да бидат ставени под одредена рестрикција, одреден период и потоа треба да се вратат на нормалното. Тоа е проблем. Верските навики во исхраната варираат значително дури и меѓу припадниците на иста вера. Многу верски навики во исхраната се одредени пред стотици или илјадници години. И затоа толкувањето на начинот на исхрана со растот на популацијата се менувал со времето за да се излезе во пресрет на што поголем број верници. А тоа кој може подобро да го знае од професионалците во оваа област. Одговорите ги бараме во едно од најпопуларните кулинарски шоуа, каде што ќе разговараме со Никола. Здраво, живо. Здраво. И Марк. Здраво. Како си? Како си кај нас? Добар, супер. Вие денеска ќе ни готвите еден муслиманска традиционална храна и еден христијанска традиционална храна. Што ќе готвиме? Ние што ги готвиме? Имаме убаво наминици, имаме кускус. Обожавам кускус. Пред јадење, главно јадење, десерт, кускус. Се кускус. Во све, се кускус. Да, Никола? точно. Јас некако православно свинското месо, имаме свински бут, имаме компир, имаме лисното тесто, комбинација со малку зеленчук, ќе направиме една потрадиционална тава. Ајде да почнеме и што треба да се внимава кога се готви муслиманска храна? Муслиманска храна се знае. Свинско месо, алкохол, нема. Никаде. Ни се тоа, ни мрсното, ни све што од свинското, и се заборев, желатин. Така се кажува, желатин, и желатин исто. Од желатин се знае, од коската од свинското месо не се потребува. На све тоа треба да се пази. На тоа ќе внимаваме. Сега на друго, па да. Никола, има некоја посебна
процедура кога се готви христијанска храна, што треба да се внимава? Христијанската е некако најотворена за сите. Сите кујни може да влезат во христијанската кујна. Токму така, освен само кога е постна. Тогаш мора да се внимава на млечни производи, на јајца и на месо, знаеме дека не се конзумираат. Некој конзумира, зависи какви се постите, некој знае да пости и без риба и без масло, тогаш се јаде, се знае што. Зеленчуци, ориз варен само во вода, тестенини без зејтин, има доста јадење. Никола, во Марк спомна дека во она што е муслиманска храна, алкохолот е комплетно исклучен. Токму така, халалот и кошарот се работи кои што не се конзумира таму, знаеме, свинско месо, се конзумира само преживари, значи тоа се јагнешко, тоа е шовчо и говецко месо и птица. Знаеме ние дека и во храмовите се користи алкохол, кога идеме на венчавка, нели, се конзумира алкохол, да, се дава. Ние користиме доста алкохол, затоа се денешка во нашето јадење. Ќе става малку и црвено вино, убаво ќе испари алкохолот, ќе испари од виното, ќе останат само шекерите и ќе има вкусна грози, тавата ќе биде многу убава. Во ред. Марк, си готвел специјална храна за потреба на некои високи представници на муслиманите? Имав прилика, знаеш, во Белгија јас работев за државата, освен за владата, кој имав не делегации и се тоа кога дојдоа, специфични кога беа муслимани и све тоа, се правише јадењето по правилата. Имав и до мене, имав неколку пати што требаше за евреи, еден рабин со мене или еден имам што беше тука и што прегледуваше што правев, да биде точно како они сакаат и како да биде во правилата од исламската вера или по еврејската вера. Да. Не смеја да се направат? Не смеј. Имав уште појќе и уште потешко, имав една група што беа попови, што беа рабин и, како да кажам, имам. На истата маса. Три различни јадења. Тешко, многу тешка задача. Што беше убаво, секој си го имаше помошници, што беа, имаше други, доаѓа во кујна, беа со мене и секој си правеше услуга на својата вера. Никој не се мешаше ни ништо. Ма беа на истата маса и јадеја заедно. Тоа беше најубаво. Така е. Никола, си готвел ти за представници на муслимани или представници на Моската православна црква? Имам готвено, имам доста готвено. Имате специфични барања, да речеме? Малце се строги околу постовите кога се ние обичните луѓе, овие кои што се по црквите и по големите христијани што велиме ние, знаат поразлично малце се хранат од нас и е навистина тешко, мора да се внимава доколку оваа даска се сечело претходно месо, не сме сега да се сече месо, заради тоа што знаеме дека она упила или ред други работи, маснотија, ножот кој се користи за постна храна, да мора да се користи само за постна храна. Јас во ресторан каде што работам, ние тоа си го почитуваме, имаме делови, ножеви и даски кои што ги користиме само по кошар стандарди, поради тоа што во хотелот често пати се случува да имаме израелци гости кои што бараат таква храна. Тоа сега да ја прашам, колку македонските кувари внимаваат на тој момент на подготовка на храната кога некој муслиман ќе му побара храна поготвена по халал систем или православен кој ќе дојде ќе рече сакам посно, ама да вистина посно. Се внимава ли кај нас? Се внимава. Значи колку што е ресторанот и објектот професионален, толку се готвачите професионални. Така да мора да се внимава, тоа сепак се работи за останува довербата ја. Токму така, што велам, гледа горниот, нели, мора да се внимава со храната. Ние готвачите знаеме по касап да работиме, касапот е широко зафатен по сите кујни, иначе халалот сега се полага сертификати се земаат, ја го имам сертификатот за халал и можам слободно да работам по халал, заради тоа што имам документ за тоа. Не значи дека само муслимани може да бидат... Не, нема правила. Нема правила. Ја имам сертификат по халал, иначе објектот не работи по халал стандарди. Ние можеме да ги услужиме гостите кои што ја бараат таа кујна, иначе во Скопјево има веќе доста објекти кои што имаат халал сертификат, ама знаеме дека таму свинско месо не се употребува за готвење. Околу тоа внимавањето во рестораните, твојата перцепција за тоа куварите внимаваат ли доволно? Јас сигурен сум, само доверба, навистина не можеме да ја упатиме. Не може да влезат во кујната да видат како ќе се подготвува? Да, ти кажам сега, кога беше мешани вери, имав луѓе што беа тука за да контролират. Сега во рестораните, сега во рестораните сигурен сум оти не се прави тоа, сега останува на довербата во готвачот. Ма сигурен сум секој готвач како доктор има правила.
И не може да избега од тоа. Ако избега од тоа, више, извините, мене не више готвач, што треба да работи како готвач. Нека прави нешто друго, ако сака да ги гледаш луѓето. Јас некаде видов дека вие сте дел од некоја иницијатива за некаков меѓурелигијски готвач. Токму така, ние... Што е тоа? Ние имаме наша асоциација на професионални готвачи, значи асоциацијата ни се вика Macedonian Multi-Ethnic Culinary Chefs. Сакаме ние во нашата здружение асоциација да приеме готвачи од сите вери, од сите националности. Тоа ни е целта. Прво ќе ни биде придобивка за нас, второ да можеме ние да си ги споделиме нашето знаење меѓу себе и да научиме нешто ново. Точно. И нешто што е комбинација од муслиманска христијанска храна како мултирелигијски. Ете точно, ете така како кажува Никола, ние сме мултиетник, вистина се мешаме, не кажам не се мешаме, сме отворени на сите вери, на сите луѓе, исти сме, кога готвиме, сме исти, сме шефови и шефови уживаме во јадењето што го правиме. Да сме мусулмани, да сме православни, да сме католици, да сме евреи. Готвењето нема граници и сме внатре со љубов и готвиме секој ден. Е тоа е. Завршивме, направивме кускус. Кускус на три врсти, на три начини, можеме да кажеме така. Приготвен по рецепти на муслиманска храна. Да, точно. И традиционална христијанска храна, ајде подготвивме една тава убава со свинско месо, со бутот свинско месо, убава комбинација со зеленчуци, прво на тава, потоа во рерна. Имаме една салата и два врсти на десерт и лисното тесто со комбинација со чоколаден пудинг. Едно е заедничко. Разбирањето на улогата на храната кај сите култури и религии. Значи, искажување почит. И тука секако сите се на истата страна. Но храната не прави подобри луѓе. Понекогаш поздрави, но тоа не е исто. Едно е одрекување од лоша храна, а сосема друго е одрекување од лошото во себе. И запомнете, на Бог нема да му угодите со тоа што ќе презирате некоја храна, а уште помалку ако ги презирате тие кои таа храна ја користат. Останете во добро. Потрагата по заедничките вредности, кои всушност се истата страна, продолжува и следната сабота.